Жените се сѐ поприсутни во политиката. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ на осмомартовска средба го собра своето членство. Да се потсетиме на храбрите, на обични жени кои што успеа својата идеологија за рамноправност меѓу мажот и жената во општеството да го стават во историјата. И тука ние денес, еве, тоа успеавме и сакаме, целта ни е да се дружиме и да покажеме дека сепак жената и покрај другите обврски, она умее да поведе општествена акција и да остане верна на семејството, на традицијата. Коцеска е на советничката листа од ВМРО-ДПМНЕ, чиј носител е Горан Јовановски. Па како носител на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ Тетово, и сами знаете дека има многу жени како советници, а без нив не се може, а со нив се може. Така да би сакал да кажем, победата на 24 март ќе биде заедничка со женскиот свет. Воедно им го честитам 8 март. Би сакал најпрво да им го честитам најголемиот празник на жените, а тоа е 8 март, Меѓународниот ден на жената. И би сакал да ви кажам, доколку ја добијам довербата на сите граѓани на Тетово, посебно на женскиот пол, ќе се потрудам во следниот мандат, кога ќе бидам градоначалник на општина Тетово, за што поголема застапеност на жените во општинската администрација. Пратеничката Светлана Карапетрова посочи дека ова е најголемата женска организација во земјава, а од Тетово во изминатите три пратенички состави имало три жени. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ е најголемата организација женска во државата. Тоа е за почит, меѓутоа и поткрепа на партијата за сите успеси што стојат за сработаните дела. Јас како пратеник во собрание не само 30%, туку се залагам преку клубот на пратенички 50% да бидат застапени на листите на советници, листите на пратенички. На синоќешната осмомартовска средба на ВМРО-ДПМНЕ присуствуваа жени од Тетово и од повеќе општински комитети од регионов.